По 30 денари од пациент награда да добијат матичните лекари во чии ординации процентот на вакцинирани пациенти е поголем од 70% од запишаните, предлага министерот Венко Филипче. Ова како официјален предлог ќе биде изнесен на владината седница во вторник. Дополнително се разгледуваат и нови мерки за невакцинираните лица кои нема да ги загрозуваат нивните работни места.